Градоначалникот Љупчо Папазов денеска го посети првото новородено бебе во 2025 година во Кочанската општа болница на Одделението за гинекологија и акушерство. Бебето се роди на 1 јануари во 10 часот и 45 минути. Првото бебе е машко, а породувањето поминало во најдобар ред без никакви проблеми. На ден пред Новата година е родено здраво женско дете, што значи дека старата година е испратена со родено женско дете, а пречекана со новородено машко дете во општа болница со проширена дејност Кочани. Врчувајќи им ги традиционалните подароци, градоначалникот Папазов им посака добро здравје и многу среќа. Минатата 2024 година во општа болница Кочани е испратена со рожба од женско дете, а новата 2025 е дочекана со првороденото дете во општа болница во општина Кочани, машко здраво дете. На двете новороденчиња им посакувам добро здравје, мирно детство, да растат во благосостојба и да бидат живи и здрави. На граѓаните на општина Кочани им посакувам бројката на новородени деца да се зголемува во тековната 25-та и да имаме пораст на наталитетот. На вработените во општа болница им посакувам да имаат успешна работна година, да се екипираат со потребниот персонал и да се грижат за здравјето на жителите во општина Кочани и на соседните општини кои гравитираат кон општата болница со проширена дејност Кочани. Во Кочанската општа болница на Одделението за гинекологија и акушерство изминатата година се породени 22 бебиња, извршени се 1500 прегледи и 225 хоспитализации, информираше доктор Илчо Атанасовски. Имаме две родилки на гинеколошко-акушерско одделение. Пациентката на 1.1. породена спонтано во 10 часот и 45 минути. Раѓањето, породи жив машки плод со телесна тежина 3770 и Апгар скор 9-10, 51 сантим долго. Раѓањето помина успешно, без никакви проблеми. На 31.12. имавме породување, исто спонтано, породено женско дете, значи имаме две, и машко и женско. 2024-та, јас секогаш викам, малку сме, ама добри сме. Имаме 22 породување, некаде околу 1500 прегледи, имаме некаде околу 225 хоспитализации. Од тие се заканувачки абортуси и породилни интервенции, оперативни од типот на куретажи, од типот на, кажи го, полипектомии, биопсии и се. Покрај подароците од општина Кочани, родилката доби подарок и од директорката на општа болница со проширена дејност Кочани, Кристина Серафимова, уметничко дело од уметникот Танас Дедов, како и подароци од компанијата Зегин.